Учениците од денес го почнуваат летниот распуст. Пандемијата со ковид промени многу работи, а една од нив беше и наставата која мораше да се одвива онлайн. Многумина негодуваа и реагираа на онлайн учењето, а дел од учениците, оние до третото одделение, посетуваа и со присуство часови. Но и покрај се, онлайн учењето беше проследено со многу тешкоти. Маските за првачињата беа задолжителни бидејќи тие посетуваа настава во школа, а како ли ќе биде од септември до прва ќе се одлучува. Се зависи и од епидемиолошката ситуација и коронавирусот. За основците и средношколците, денеска е последниот училишен ден во учебната 2020-2021 година. Според изменетиот календар за организација на работата на училиштата, почетокот беше одложен за 1 октомври, а бројот на наставни денови намален од 180 на 159. Учебната година почна еден месец подоцна поради потребата антиковид протоколите за реализација на различни начини на настава да бидат законски усвоени во собранието, кое пак требаше да биде конституирано по одржаните парламентарни избори минатиот јули. Во двете полугодија образовниот процес беше организиран по комбиниран модел. Мнозинството ученици следеа настава на далечина, главно преку платформата Microsoft Teams, а на часови со физичко присуство беа најмалите до третото одделение и од повисоки одделенија во помали училишта, подрачни и во рурални средини. Учениците без IT уреди имаа можност за настава на македонската радиотелевизија и добиваа печатени материјали. МОН во соработка со Комисијата за заштита од заразни болести и Министерството за здравство ќе утврдува како ќе се реализира наставата во 2021-2022 година, што ќе зависи од состојбата со коронавирусот во земјава. Министерката Мила Царовска вчера изјави дека е во постојана комуникација со премиерот и министерот за здравство во врска со враќањето на учениците на 1 септември во училиштата. За учениците кои завршуваат основно образование од понеделник предстои пријавување за упис во средните училишта, во кои според објавениот конкурс слободни се 30.053 места во 913 паралелки во 109 средни училишта. Матурантите пак утре ќе го полагаат вториот екстерен испит од државната матура, кој е изборен меѓу предметите математика, странски јазик, филозофија или естетика.